продолжуваме со нашите следни содржини. Не, ова е сподобно што се снимаше во Австралија за Валери и Сирилик. Да, сега се враќаме во Скопје, во центарот на градот, драги мои. 17 часот и 50 минути, според нас е часовник. Временската прогноза денеска. Во Западна Македонија, додека на истокот ќе имаме мало на облачување. Облечете се топло ако излегувате надвор, бидејќи навистина време во изненади и залади, така да јакните задолжително, нема да ги тргате. Гледате спасија со јакни. Викендов си ги тргнав зимските алишта, се треба да ги враќам пак. Опет. Но добро, секој со своите маки и проблеми. Елена, Матеја, Викторија и Анастасија се четири прекрасни девојчиња, кои што еве ги во кадар. Добар ден, добро ни дојде. Добар ден. Кои што три од нив се вокарирано. Дечки, преубави сте. И ми се допаѓа што вака сте многу тимски, уште пред да почнеме со разговорот. Да, но пред да почнеме да кажеме дека тие се членови на единствениот и најдобар детски хор кај на Златно Славеќе. Така започна приказната, така всушност и се запозна. И оно што е ново, тие направи една песна, самите ја напиша, меѓу тоа ќе ни откријат повеќе за деталите, ќе додадеш уште нешто, затоа гледам на кидеја. Па, јас не би сакал да ги откријам деталите. Песната всушност ја напиша за Владко Илиевски, тоа да кажеме. Тоа е многу важен момент. За сите спомени со него, за сето на што се случувало, за песната се разбира ќе ни кажат тие, а паралелно може да ја слушаме песната и да го погледнеме видеото кое што е како комбинација од фотографии кои што ги има токму тие со Владко Илиевски. Па која ќе почне? Која прва? Ајде, јас. Анастасија, секогаш најкрабра. Па најпрво сакам да кажам добар ден и благодариме што не поканивте. Во врска со песната, ние со Владко се запознавме уште од мали, еве да речем 6 до 7 годишна возраст, секој кога почна на Златна Славеќа. Сакам да кажам дека Владко Илиевски беше прекрасен пријател и она што не мотивираше нас да напишеме оваа песна беше неговото отсутство, што повеќе го нема. Иако тој секогаш знаеше да не насмее со неговите вицеви, сега него го нема и тоа многу не повреди нас. Не скрши и решивме да напишеме една песна во чест на него, да ја посветиме на него. Мислам дека ќе ви се допадне и дека ќе им се допадне на гледачите. Текстот и музиката ја напишавме самите ние, додека продукцијата и аранжманот ни помогна Валентина Скендеровски и голем поздрав за него. Исто така многу придонесе фамилијата Илиевски и до нив голем поздрав. Се надавам, како што реков, ќе ви се допадна песна. Особено за пофолба се во ова, бидејќи сте навистина релативно млади, растевте со него и многу генерации растеа со него и сите оние кои што беа членови на Златното Славеќе ќе го потврдат тоа и сестра ми исто така има многу бави спомени, таа беше дел од Златното Славеќе заедно со него. Па може ли да ни раскажете низ вашите очи секој поединачно како го доживуваше и што највеќе вака им остана во сеќавање кога станува збор за Владко Илиевски? И што ви раскажуваше, еве што може да, тоа да го споменуваше? Па еве, јас можам да кажам прво. Значи, мене најмногу кај Владко Илиевски ме фасцинираше неговата дружелюбивост и добрина кон нас децата најмногу. Сите едве чекавме да бидат тие паузи помеѓу фестивалот, нели, кога имавме повеќе настапи на ден. И тогаш мислам дека беа најубавите моменти со него и со сите нели нас заедно. Тој секогаш беше тука да не насме, да не прегрне, да ни пружи најголема љубов што ја заслужуваме. И неговите сини очи и блескави ни буде во нас такви емоции, срекни, но сега и тажни. Матеја, ти на што се сеќаваш вака прво која ќе се спомене Владко Илиевски? Еве, за мене, например, Владко Илиевски секогаш ќе биде на позитивна личност, која знае да те развесели, едноставно, да направи нешто со кое, иако си, например, некоја тажна или повредена личност, едноставно да те развесели. И вицеви, сето тоа што се случуваше позади сцената, беше преубави моменти кои ќе се паметат цел живот. И тоа што се случуваше на сцена, знаеше да направи муабет со публиката и едноставно да не развесели, на смепката секогаш ми беше на неговото лице. Ќе го паметам како личност со прекрасни сини очи,
което е причината јас да се запишам на хорот Златно Славајче. При тоа што ете го обожавав како малечка и тоа е причината за јас да сум дел до ден денеска. Браво. Викторија. Јас, например, да се надоврзам на истото. Настапите, времето помеѓу ни, поминато со него, патувањата, кога секогаш беше во дружба со нас, знаеше да се приврза на нашата возраст и да комуницира со нас. Неговите сини, очи кои сака наискрено. Анастасија спомена дека ви раскажувал вице, ви се сеќавате на некој вице кој што може би му беше омилен, да речеме? Кога бивме на едно патување, не се сеќавам каде, ама сум сигурна дека беше во Македонија. Тој секогаш доаѓаше со нас на повеќето патувања и паметам еден вид, да ви го кажам сега може? Да. Може, слободно, да. Вели, за да не насме, не знам нешто, не бевме расположени, а? Да, бидејќи нешто мислам дека сгрешивме тогаш на настапот и за да не расположи ни вели се шетаа два балони и едниот му вели на другиот пази кактус. И отиде балонот. Да, јас многу го паметам него како што рекам многу позитивна личност и секогаш патувањата со него беа најнезаборавливи и до ден денес ги раскажуваме и меѓу нас и на другите. Па всушност и таков беше. Да. И добро е да остане таков во вашите сеќавања. Погледнавме и видео кое што вие исто така сами го направивте со фотографии со него, кое што сте ги сликале низ годините наназад. Да, кога бевме помали. Да. Кога бевте малечки. Колко да. Време го познававте? Па од кога започнавме, тот самиот крај, да речем. Јас го знаев и пред почетокот, нели пред јас да поедам на Златно Славајче, но многу повеќе се сближив со него кога почнав со Златно Славајче, односно 2015 година. Да, сите сакавме да се дружиме со него, искрено најголемата мотивација, да речем, ни беше тој. Еве на повеќето можеме да кажеме поради што сме се запишале на Златно Славајче. И исто така, јас и пред да се запишам на Златно Славајче, тој ми беше мене умилен пејач. И всушност, кога го видов прв пат во живо, ми беше многу убаво. Едва чекав да го запознам. И исто така, дружбата и со него и со моите пријателки. Да. Прекрасни момент. Дека го имаше цело време на телевизија и многу сакав да го запознам, например, јас. И кога за прв пат настапивме, мислам, јас настапив 2014 на Златно Славајче, кога излезе на сцената, беше прекрасно, веќе знаев дека ќе успеам да се сближам со него и да дознам нешто повеќе за него и неговиот живот. Звездата која се гледал на телевизија, едноставно е пред тебе и прекрасно чувство. И ти раскажува вицови и се дружите со таа звезда. Да, да. Бидејќи знаеме и пробите доста се напорни пред фестивалот и малку некогаш луѓето кои што работат со ова знаат да бидат и малку построги. Да. Добро е кога еден е тука таков и балансира и е тука всушност и да ве насмее. Друго? Планирате ли нешто можеби повеќе од оваа песна? Имате ли на ум нешто што сакате да го направите? Еве можеби е поврзано за него, некои вака интересни моменти од патување, од дружбите? Па искрено, нас целта ни беше да се зачува делото и ликот на Владко Илиевски, да покажеме кој е Владко Илиевски, да не се заборави во јавноста. Затоа и ја направивме оваа песна. Исто така, еве, можеме да се надоврземе на тоа што рековме со патувањата. Додека одавме во Белград, песната тогаш ја напишавме, бидејќи имавме повеќе време. Мислам дека имаме прекрасни моменти од самото Златно Славајче и плюс со Владко Илиевски заедно. Тоа е најважно и јас се надевам дека ќе ви биде инспирација и дека еве можеби ќе излезе и друга песна или некој друг момент со кој што уште еднаш ќе покажете кој бил и што бил Владко Илиевски. Да, дека неговото отсуство беше најголема причина да напишеме песната бидејќи патот беше долг, а слушавме негова песна по пат и само излезе идејата, ајде да напишеме песна, бидејќи знаеме дека многу ни фали, барем која ќе биде потешок моментот да имаме што да слушнеме од него. Така. И ја напишавме песната и излезе прекрасна. Не се надевавме дека ќе успее нешто да биде толку големо, но ете, се успех. Со мотивацијата се успее. Да, ете, кога да искрено. Благодариме вас што не покажете, да може да гледате, да
да слушнат, да може да видат дека не е заборавен Владко Илиевски. Ви благодариме и вас што денеска ни дојдовте на гости. И благодариме до сите мајки кои што се зад камерите и се ваша поддршка исто така. Што велат... Ги чекаме фотографиите. Што велат другарките од училиште, од мало, кога разбра за овој момент? Еве, јас ќе кажам лично за мене. Моите другарки и другари од училиште, како и наставниците, многу ме поддржа, значи голема поддршка од нивна страна. Јас навистина никој не знаеше од моето училиште дека јас учествувам во нешто вакво, нели? И тоа така изненадно им кажав дека имам нова песна со моите три другарки и тие веднаш ја слушна, веднаш ме пофали и рекоа дека ме поддржуваат најмногу на целиот свет и дека секогаш ќе ме поддржуваат, бидејќи јас сум веќе 8 години нивна другарка, нели? Баш, браво. И на наставниците многу исто така сакам да им се заблагодарам за поддршката. Дечки, ви... Например, песната успеавме да држиме во тајност толку долго време и никој не спомна ништо за неа, се дека не бевме сигурни дека од неа нешто ќе се направи, дека ќе успееме во тоа. И кога излезе самиот ден, песната кога излезе, која промовиравме на нашите инстаграм профили, добивме многу пораки од сите наши најблиски, дека е премногу добра, дека сме ги стоплиле нивните срца со таа порака која се крие во песната и дека е прекрасна. И само кратко, да, што кажа Боби и Славечињата? Славечињата уште ни даваат и од самиот почеток и уште ни ја даваат целата поддршка и ни викаа дека ако веруваме во себе, ако тоа што го имаме, ќе успееме и да верувавме во себе дека може да се случи тоа и еве, се случи и сме пресрекли. Сепак сакаме да се заблагодариме на Златно Славејче, бидејќи да не беше тоа и ние и заедно со Владко никогаш не беше спријателје. Ви благодарим уште еднаш, продолжете вака да бидете мотивирани и чекаме нова песна, например. Ви благодариме. Ви се бувам одма, ако нешто. Баш, баш. Договорено. А кога ви ке зборуваме за спомнен на Владко Илиевски, сигурни сме дека ќе беше пресреќен што неговата најдобра другарка Тамара Тодевска годинова ќе представува Евровизија. Тоа е несомнено, но како велат, ќе останат убавите спомени од него, а што ќе се случи со Евровизија не знаеме, но факт е дека песната и тоа како најде на лавина коментари, позитивни коментари, им се допаѓа на луѓето, им се допаѓа на странците и искрено веруваме дека навистина Тамара ќе даде се од себе, ќе имаме еден супер настап и на сцена што е многу важно. На 8 март беше промоцијата официјално. Така е. А еве денеска на 11 март промоцијата кај нас Бурбан. Горди сме за оваа песна, ајде да ја видиме.